ТВ-21 обезбеди документ од владиниот кабинет за 55 експерти кои што го советуваат премиерот Заев, а кои ги чинат граѓаните вкупно 45.783 евра месечно, или речиси над половина милион евра на годишно ниво. Според официјални податоци, 10 советници, 13 специјални советници и 32 надворешни соработници се ангажирани во кабинетот на премиерот во периодот од јули 2017 до март 2018 година. Јас не ги делам граѓаните во Македонија, апсолутно верувам дека секој може да биде ангажиран, да биде соработник, некаде советник, некаде директно вработен во јавните институции, ако некаде може да даде прилог и да помогне. Според пресметките, просечната плата на овие експерти изнесува 950 евра месечно, односно 11.450 евра годишно. 10 советници заедно примаат месечна бруто плата од 10.588 евра или над 127.000 евра годишно. 13 специјални советници добиваат месечна бруто плата од 15.870 евра или 190.000 евра годишно. Од почетната листа со 56 советници повлечен е Джизир Шакири, познат како командант Ходжа, кој беше назначен за надворешен соработник со внатрешна безбедност и борба против радикализмот. Со највисока месечна плата од 1500 евра на чело на листата е Зоран Башанович, надворешен соработник за економски прашања. 7 од надворешните соработници се доброволно ангажирани без паричен надомест. 32 надворешни соработници добиваат хонорар, ангажирани се со едногодишен договор и за нив не се плаќаат придонеси за здравствено и пензијско осигурување. Месечните приходи за сите надворешни соработници ја достигнуваат бројката од 19.355 евра месечно или 232.000 евра годишно. Од Сдруженијето на даночните советници на Македонија вела дека големиот број советници се непотребен товар за граѓаните. Председателот на ова здружение Павле Гацов вели дека владата имала вработени лица по секторите кои се квалификувани за вршење на истата функција без притоа да има потреба од посебни советници или надворешни соработници во кабинетот на Заев. Даночниот експерт вели дека од овој кадар има исклучоци, но се сомнева во продуктивноста во работата на повеќето од нив. Концептално е прашањето што бара толкова број на советници во една влада, посебно што многумина, да не кажам голем број од нив, е вака во јавноста што се левируваат и баш не се познати по некакви експертски познавања точно од областта за кој што се избрани како советници. Така да ова ангажирање на советници фактички се сведва во некои случаи на згрижување на некои партиски кадри, што ја покажува и погрешната концептуално водена, да кажам, политика на ангажирани советници. Очигледно ова бројка е премногу голема и она има рака треба да се преполови. ВМРО-ДПМН продолжува да ја обвинува владата за изборот на советници и надворешни соработници. Од опозицијската партија на Мицкоски вела дека бараат објаснување во однос на квалификациите на некои од советниците, кои што според нив се вработени за да се исполнат предизборните ветувања на Заев.